Стадион. Стадион. Емисија за вашата вистина. Добар ден, добро дојдовте од Штипското и Скопското студио. Весна Коловска, Зоран Ристовски, Владо Младеновски и Даниел Шиндев во терминот до 12 часот, во кој што ќе бидеме на само час по завршувањето на настанот кој што се исчекуваше веќе една недела. Имено, ќе заседава собранието каде што треба да се расправа за разрешувањето на специјалната јавна обвинителка Катица Јанева, која во моментов е во притвор и може би не следи, бидејќи во затворите е дозволено слушање на радио, да ги поздравиме и тие кои што се од другата страна на решетките, би рекла. Јавното обвинителство вчера ги презеде предметите од СЈО, со тоа осигурено е процесурањето во судовите, кое се очекува да продолжи и да имаат завршница. СЈО заврши со работа, но дали ја заврши својата мисија? Дали обезбеди правда во државата? Дали ги исполни очекувањата на граѓаните? И конечно, ќе има ли правда во државата? Политичарите овој пат успеа да го победат системот кој повторно е ставен во позадина на политичкиот пазар. На ден пред официјалното згаснување на СЈО со терминот 15 септември, денеска во стадион разговараме за овие прашања. И пред да продолжам понатаму со емисијата, би сакала да ви презентирам нешто што оваа недела ми остави еден голем впечаток. Едно пишување на професорот Денко Малески, кој што малку подоцна ќе го имаме и во емисијата по телефон, со оглед на неговите обврски. Тој напиша една своја колумна во која вели ја поразивме Америка и Европа. И сите оние дома кои сакаа правда во Македонија. СЈО е мртво. Кој го уби СЈО? Ориентот. Она состојба на духот која се што ќе допре, мрси и кочи, прави двосмислено, повеќе смислено, па и безсмислено, која им ја вади душата и ги умртвува и луѓето и идеите. Додека така неподвижни, не ги одвлечка во некое глуво ништавило. Духот на ориентот во нас ги победи јасните демократски принципи на Западот. И понатаму подолу продолжува. Сите со гадење и одвртност наеме се за македонската политика и луѓето кои се качуваат на врвот и тоа од устите на храбрите обвинителки. Ги знаеме политичарите кои се огрешили од правдата по име и презиме. И разбираме зошто истражувањата на јавното мислење со децении наред зборуваат за недовербата на граѓаните кон политичарите. И ова што посебно сакам да го акцентирам. Знаеме дека Роберт Дал, истакнатиот истражувач на демократиите, бил во право кога напишал дека политичкиот систем на една држава битно не се менува во еден човечки век. Приказната за СЈО е приказната за нас, приказната за еден народ кој посега по правната држава, ама нема сила да ја допре. СЈО е слика на нашиот сјаен подем и нашиот страшен пат. Така вели професорот Малески, реков малку подоцна, околу 11 часот би требало да го слушнеме. А сега да му отстапам време на мојот колега, кој ми се чини дека целиот свој работен век работи токму на ова што сега го зборуваме на правосудниот систем во Македонија, Љубиша Станковиќ, кој што е во Скопското студио. Љубиша, добар ден и ќе те ослугувам со ти, бидејќи во... ние сме колеги од факултет, ми се чини некои 30-ти на години се познаваме. Токму така, поздрав и до тебе, Весна, и до сите слушатели на канал 77. Е, сега, на старт веднаш да расчистиме, како ти беше ова избубнувањето на рекет и воопшто состојбата со СЈО? Некако се сидеше по некој редослед, како имаше ли сомневање дека има некоја цела една приказна за ова? Дефинитивно дека постои некоја приказна, меѓутоа јас не сум од оние што веруваат во теорија на заговор. Суштината е дека некој систематски сите овие години, значи од денот на формирање на СЈО, значи 15 септември 2015 до сега, интензивно работеше на негово систематско уништување. Ден по ден, меѓутоа се постигна тоа што требаше се постигне. Не знам дали кај сите преовлада таа еуфорија, и јас затоа се согласам со тезата на професорот Малески дека успеавме да уништиме нешто што требаше да биде олицетворение на право и на правдина, меѓутоа е веројатно дека некој не сака да дојде до тоа. Имаме сега една уште постапидна ситуација, значи на ден пред истекот на мандатот на Катица Јанева и на СЈО, ние бараме, устари, одредена политичка партија, опозициона партија бара, инсистира одржување на седница на која таа формула ќе биде разрешена.
Кому значи тоа дали ќе биде таа разрешена на 14 или на 15 септември? Не знам, меѓутоа некој тоа го доживува како триумфализам, за да покаже дека еве, уништено е СИО, докажано е дека Катица Јанева е криминалец. Дали е Катица Јанева криминалец, дали влегла во некои варианти во кои што не смела да помисли да влезе, тоа е веќе прашање кое што треба допрва да се разрешува и веројатно за тоа таа ќе одговара кривично како што е најавено и се навестува. Зошто Катица влегла во варијантите со Бојан Јовановски, Боки 13, со Орце Камчев, е работа на судот кој што допрва ќе истражува и ќе докажува дека, тој собиницитетот ќе докажува дека постои нешто што се вели заговор, одреден заговор кој што немилосрдно му се одрази на специјалното јавно обвинителство. Ако се вратиме филмот на назад, значи специјалното јавно обвинителство беше, тоест требаше да биде нешто што народот сакаше да го види, да го доживе визави 11 години неправда токму од обвинителствата. Онака како што ги водеше ВМРО ДПМНЕ. Но, собирањето во 6 часот попладне, печатењето на маечки не беше само, да речам, делот ова еуфорија која настана со СЈО. Сетете се само на пресконференциите кои СЈО ги одржуваше. Значи, луѓето се лепеа буквално покрај радијата, покрај телевизорите и буквално голта се што ќе биде кажано. Затоа што сака да чујат нешто поинаку, сака да чујат вистина, сака да чујат правдина. Но да не заборавиме дека судот максимално обструираше во тој период и обструираше работата на СЈО, за да некој направи добра шема, добра програма, која што ќе доведе до ова што доведе сега. Значи, до уништување комплетно на СЈО, до комплетно уништување на правото и правдината во Македонија. Да, имаш ли теорија кој стои зад тоа уништување? Бидејќи ќе имаме покасно и судиката Цаца Николовска, та некако прво излезе во јавност и, како Дедно кажа, како е можна еден човек, Орце Камчев, да го уништи СЈО? Тешко дека еден човек тоа може да го направи. Па се согласувам дека не може еден човек да го направи. Мислам дека се работи за малку посериозна анализа и повеќе инволвирани луѓе. Знаете, во суштина, имаме се ситуација малку е парадоксална. Значи, најголемата опозиционна партија бара смена и бара комплетно разрешување на Катица Јанева, комплетно уништување и веќе непостоење на СЈО. А сите забораваме дека комплетно поранешно, па и деломно сегашно раководство се осомничени и обвинети од истото тоа СЈО. Да не забораваме дека и главниот штаб на таа партија и уште 68 други објекти се ставени под хипотека токму од СЈО, што значи дека таму имало криминал, имало корупција на тони. Меѓутоа, ние не можеме сега сето тоа да го истераме до крај, бидејќи имаме Катица Јанева, имаме теорија дека СЈО работеле противзаконски и дека Орце Камчев дошол и ги растори. Не верам дека Орце Камчев има толкав капацитет да седне да растори едно специјално обвинителство, затоа мислам дека овдека се работело за нешто што се вика систематско уништување, нешто што е еден подлог процес на уништување на обвинителството во кое сите верувавме, а јас верувајте дека се уште верувам во многу од тие обвинители кои работа во СЈО. Да, Љубиша, едно нешто се наметнува во оваа наша понова историја, дека прислушувани материјали, валкани алишта и така натаму преовладуваат во целиот овој наш систем, дали е политички, дали е правосуден. Комплетно целото општество го има зафатено. Нема да употребам понатаму некој вулгарен збор, но ми се чини дека овие денови тоа го гледаме на површина. Очигледно, лидерите располагаат со материјали или двете главни македонски партии, па може би и албанските, и калкулираат со тие материјали. Какво е твоето видување за тоа? Видете, да бевме сериозна држава, никој немаше да калкулира и никој немаше да презентира со материјали. Ке дојдеше обвинител, ке ги собереше тие исти луѓе што мафтаат со материјали и ке си докажува на суд од каде име тоа и зошто име тоа. Која е крајната намена? Дали да ги оценуваат обвинителите, дали да оценуваат граѓаните, било кого, другите политички противници, така.
Меѓутоа, ние не се предмалку имаше констатација дека баш оние корумпирани и криминализирани политичари и го поразија СЈ. И јас се согласувам со татеза. И так, нормално е да очекувате од такви кемерогени ликови да се борат против обвинителството, бидејќи обвинителството има нив главен проблем. Дали се вика тоа редовно обвинителство или специјално обвинителство, за нив е тоа се едно. Во секој случај методите ниту се законски, ниту дозволени, тоа го направи Зоран Заев со прв пат кој ги објави тие материјали, но практиката после изгледа продолжува и понатаму и после изгледа држи цела една нација во едно такво заложништво и ако можеме да бидеме до крај децидни, тешко дека ќе дозволи да профункционира системот. Ќе позборувам уште малку за тоа, имаме слушател на линија да го вклучиме, па некаде околу 10 часот и 30 минути имаме телефонско јавување. Добар ден. Добар ден. Повелете. Ќе почнем од последниот настан, од пресконференцијата на Мицковски. Е, сега, тој излезе како една врста свиркач, значи, покажа некакви си документи од истрагата. Не кажа дека има, не дека покажа. Да, добро, добро. Mm-hmm. Е, сега вака, мине, како и долго време назад, многу ми смета двојните аршини. Пазите сега, кога премиерот сегашен, поранешен опозиционер, поседуваше секакви снимки за секого, тогаш тоа беше прогласено за јавен интерес. Кога Кежаровски откри идентитет на заштитен сведок, тогаш тоа било чин на демократија и на слобода и се поремети судскиот спор. Нели знаеме како заврши тој спорот, како Кежо го кажа заштитениот сведок и како се повлече таму една процедура од обвинителот, но тоа е друга постапка. А заршинот сакам да кажам. Значи, кога имате припадник од политичка партија која сега е на власт, поседува документи, поседува од испрага, било што, тогаш тоа е јавен интерес, тоа е демократија, тоа е слобода. Но кога друг ќе ги поседува таквите снимки, кога друг ќе поседува било каков документ, кој ќе покаже криминална работа на обвинителство, криминална работа на суд, е тогаш тоа е подвренат на прогон, на закани, на затворска закана, на малтретирање, на закани по живот. Понатаму, кога звораме за слобода, кога звораме за правда, нели гостинот рече делта на СЈ беше тоа. Ајде малце да бидиме транспарентни. Каде си, каде и како се потрошени три буџети на СДС 12 милиарди евра? Како и каде се потрошени 4 буџети на СЈ 12 милиони евра? Или ако сакате последната оценка на Херитич, лоша фискална политика, невладење на правото, политичко мешање во сите сфери на општеството, регулација и неотвореност на пазарот. Значи, целта на СЈ, целта на сите реформи, целата, сите претумбати што ги доживеавме, очарената револуција, наму беше да живееме по-добро. Значи, тука лежи зајакот. Дали ние живееме по-добро, дали имаме повеќе слобода, дали имаме повеќе демократија, дали имаме повисок стандард. Јас уште во шарената револуција се јавував на оваа емисија и ви предупреди. Трпиме штета од шарената револуција 300 милиони евра секоја година. Добро, според вас, дали СЈ си ја заврши својата улога? Па својата улога, за која и беше на менето, значи странските спонзори, си зацртаја некоја цел, одредена политичка партија да се забрани. Еве, гледаме, 2000 души се под прогон, под кривични пријави, под времени судски мерки, не дел се во притвор. Значи, целта беше да се сприши една политичка партија, да завладе едно умие и да се рекетира во името на правдата. Значи, еден човек, Камчев, не го сруши СЈ. СЈ ја сруши самата криминална работа на СЈ. Се го сруши СЈ. Добре. Значи, не можете вие во името на правдата да рекетирате или... Каде се сега странските спонзори да ми мудруваат за право, за правда, да се сликаат со политичарите од СДС, од СЈ? Каде се сега? Каде се? Аз пак ќе ме вратам на шарената револуција, каде се почне и со СЈ. Каде се сега студентите? Нели за ова се пореа? Каде е нивниот подобар стандард? Се почне од тогаш. Се почне со нив.
се почна со тоа. Нека се јави еден студент и нека ми кажи дали во мензата има подобар оброк отколку во диктатурата на Грујо. Благодарам. Благодарам. Ајде да го слушнеме вториот слушател. А, не издржа да дочека. Во секој случај ве очекуваме. Во меѓувреме гледам дека има активни и на чет. Сето она што вие ќе го презентирате како ваш став ќе биде и во оваа емисија. Љубиша, ајде малку да искоментираме од она што нашиот слушател. Да, јас го чекам. Чекам втори слушател, но ајде. Да. Кога веќе го нема да кажам. Значи, поистоветување на случајот на Заев и на Мицковски е едноставно неодржливо и немерливо. А ќе ви кажам зошто. Заев со сеот свој ризик во 2015 година извади некои прислушувани разговори, значи извади прислушувани разговори од УБК или ДБК, како го викаме ние, и ги покажа дека власта постапувала криминално и се бавила со корупција. Тоа го направи со сеот ризик дека може да биде уапсен, што и му се случи, беше обвинет и тој и луѓето кои што беа свиркачи. Вадење на документи од истрага, оно што мафта, Мицковски, тоа е кривично дело. Значи, од искази или било каков доказ, кој се, од истражна постапка или од предистражна постапка, објавување во јавност, е кривично дело. Значи, дека не се зборува за кривичен предмет, активен кривичен предмет, како што е случајот рекет за кој зборува Мицковски, многу овдека зборува за криминалите на премиерот, на министрите и на сите високи функционери во државата. Значи, Заев го направи со сиот ризик и за тоа беше обвинет и тој, и господинот Верушевски, господинот Лазаревски и Звонко Костовски, нели? Кој патен беше и осуден и беше и во затвор. Беа обвинет и дека го урнале државниот систем. Се испостави на крај дека сето оно што беше слушнато е вистина. За сметка на тоа, Мицковски зборува за конкретен предмет и се постава прашањето, од каде му него документи за кривичен предмет? И каква врска има тој кривичен предмет воопшто со ситуацијата во политиката, во економијата и така натаму и така натаму? Комплетно од обштествено живење. Тој не смее да поседува документи од тој тип. Да, и тој кажа дека има свиркач. Да, тоа не е свиркач. Дека му се од свиркач во оваа ситуација. Долго време дали се 300 милиони евра потрошени, ја не знам, гледач од слушател, пардон, веројатно си ги знае тие цифри, од каде му се не ми е познато, меѓутоа поистоветувањето исто на Кежаровски со Мицковски исто не стои. Судот тогаш го суди Кежаровски на 4,5 години затвор, затоа што напиша дека Златко од Штип и така натаму и така натаму. Златко од Штип, нити е од Штип, нити е Златко, се покажа и се потврди дека човекот се вика како се вика и дека воопшто не е од Штип, меѓутоа Кежаровски беше осуден за изнесување на некаква условно кажано тајна, претходно напишана 5 години пред да почне постапката. Значи некој имал 5 години време да го обвини Кежаровски за било што. Да. Па човек да убиел, за тие 5 години ќе беше осуден и ќе беше на слобода. Така да поистоветување со случајот на Мицковски едноставно не стои. Не може такви паралели да се изведуваат. Да, кратко само да се задржиме околу... Да, само момент. Да. Слушателот рече дека 2000 лица биле осомничени или обвинети. Не знам точна бројка, може би е така, како што тврди тој. Меѓутоа, едно е точно дека 11.000 луѓе во времето на Гуриевски беа осомничени, осудени и беа во притвор. Е, тоа е факт. А тоа што не успеавме ние спонзорите, како ги нарекот Европската унија и САД, да го издржат притисокот, значи не е тоа до нив, проблемот е кај нас, затоа и не успеа проектот наречен специјално јавно обвинителство. Така, сакав да се задржам околу тоа, што е свиркач, што е изнесување на материјали од ДБК, так. А што е всушност изнесување во јавност на записник од истрага. И тој слушателот практично тоа го направи за да направи паралела меѓу Заев и делото сега што го прави Мицковски. Синоќа го гледав на едно интервју телевизиско, кај што тој како да имаше страв дека може да биде уапсен. Вели, ајде, нека ме уапсат, тука сум. Па такво нешто каже и Никола Груевски, се сеќавате. Еве, земете ме, мене, уапсете ме, само не ги чепкате другите. Па знаеме дека избега во Кепек и избега во Унгарија. Значи, такво, условно кажано, чатален и уначење, ја во такви не верувам ликови. Меѓутоа, не е битно. Зборот беше што е свиркач.
Свиркач е човек кој што укажува на одредени неправилности. Дали се работи за високи државни функционери, дали се работи за функционери кои работат во државни компании. Во секој случај, тоа се луѓе кои што укажуваат на неправилности на системот, односно на луѓето кои го раководат тој систем. А изнесување на документи во било која фаза на кривична постапка, нити е свиркач, нити може да биде свиркач. Може само да биде обвинето лице за изнесување на документи кои што може би се па и класифицирани. Така, ама не е прв пат ова, бидејќи предходно во медиумите беше изнесено. Еве, ке бидам искрен пред слушателите, ќе кажам, да, јас сум поседувал такви документи, меѓувете верувате дека не сум смеал да ги објавам. Сите ние. Од причина што ќе бидам обвинет. Јасно. Што фајда од тоа што јас ги имам документите и ги имам созданијата? Тоа знам дека ако го јобрам, ќе направам кривично дело. Да завршиме, имаме реклами, сосема кратко, меѓутоа да завршиме со една забелешка од слушател на чет. Вели, Весна Битолчанецот не се разбира од правото на заев. Бомбите не беа во постапка во основното јавно обвинителство, а овие докази ги има од основно јавно обвинителство, што има огромна разлика. Ке позборувам уште малку околу овие теми. Да, само една дополна, човекот има право што со констатацијата. Сетете се само дека истите тие бомби беа предложени као индиции за нешто што требаше да се истражува и постоева 42 предмета, мислам дека чинам беа, кај 28 обвинители од Скопско јавно обвинителство. И знаете како заврши таа приказка? Со само еден подпис на судиката Славјанка Јанковска, која ги отфрли бомбите како евентуална индиција за изведување докази. Так. Со само еден подпис. Реклами па се вратиме. Секој ќе забораиме сега на тоа. Не може да забораиме. Стадион. Контакт телефон 032-397-707. 397-727. Македонски медиа сервис mms.mk. Стадион, емисија за вашата вистина. Да, ова е емисијата Стадион. Јас сум во Штипското студио, во Скопското студио, мојот колега Љубиша Станковиќ. За кратко ќе можеме да се слушнеме и со експертите, да кажам, с кои што ги договоривме. Имаме двајца слушатели, вели мојот колега. Ајде да ги вклучиме, па ќе ги искоментираме. Добар ден. Весна, добар ден. Добар ден. Наслов ја одамна не сум те чул. Да. И одамна не сум се јавил. Ајде, сега е повод. Така, Лигоре, доле ве слушам. Токму моето прашање беше оно што го праша гостинот Станковиќ сега, врска со сликарците. Значи, свиркач му доаѓа, му кажуваш, или шпион, или не знам, предавник, или не знам, во кој смисло во генерала би било тоа, меѓутоа, кажуваш, значи, јас сум ја видел Весна, вака-вака, со некој човек, правеше некако си муабет, ама документ немам. Е, сега во случајот, Мицковски има документ. И сега ја би сакал да го прашам господинот Станковиќ. Констатација му е една, ама господинот Станковиќ ќе го прашам следново. Дали први на Мицковски, ја одамна сум го рекол, че кога дојде кога предател на ВМРО да помане, дека дојде за да го уништи, да ја уништи партијата. И токму и тоа се случува. Он апсолутно, значи, врска нема со политиката. Ништо, значи, може би што му диригират од Будапест, ако вопшто му диригират нешто, он понекогаш фрла некоја политика. Меѓутоа, се тоа оно што го збува, секогаш за мене е без врска, затоа што не кажува ова влада каква е, устари кажува каква е, а не потврдува со факти. Вика неспособна влада, не знам, нестручна, неефикасна, не знам што, 300 работи не дува, а не кажува што. Така. Насов сега морам да прашам, албанските партии некако се ставени на маргините во врска со овој случај, па и со рекет. Зошто е тоа така? Некако како да има некаков прекјутен договор? Први Весна, ја ова у никој случај, како граѓани на нашу Македонија,
ovaj, ne bih rekao, ovaj slučaj svega, ovo ovaj što kam ću, reket. To je potkup. Rekete, će odi odredena partija, ovo ta i ta golema работна organizacija ili fabrika nekoja, služaj, ti će daješ 1 milion evra zato što će ti je zatvoram fabrikata ili predprijatijoto. A ovo je katica, evo ti toliko pari, oslobodi me od pritvora. Okay. I da li je to, jednako je bio prasao gospodin Stanković, znači, da li je reket ili podmetivanje ili mito. I znači, da se kačite tokmu, tako kako što reče, ali Mitkovski, naskoro će go gledame vo sutke tamo, što je na Kijevski, to je. Тоа да го знаете, запамти го Станковиќ, дека ова моја констатација, насов и саки тоа го вели од Буковиќ, припадјам на Дуј, но ако, јас сум таков, ако не гледам направо, убаво доби чекори, ако не прават, па Бога ми е. Насов, не ми изкоментиравте, тоест не ми одговоривте на прашањето за местото на албанските партии? Вопшто, во обществото? Не, зборам за последните случувања, СЈО, за рекет. Ми се чини дека чекат како ќе се унесуват двете најголеми македонски партии, ВМРО и ДПМН и СДСМ, таков заклучок ќе донесат и ОИ. Ама не верувам баш да биде подржени ВМРО и ДПМН, туку е СДСМ. Так, благодарам. Благодарам. Любиша, или ајде додиме со слушателот, па потоа ќе одговори Любиша на неколкуте прашања на Насов. Добар ден. Повелете. Добар ден Македонија, добар ден македонци и други добродушни луѓе кои ја сакаат Македонија, која ги храни, ги крепи и ја почитуваат, значи. Е сега, ајди, поздрав до гостинот, до тебе Весна, долго време не сме се слушнале. Поздрав. Овде Тале од Прилеп за тие што не знаат. Мило ми е што го слушав првиот слушател кој е достоен човек, со срце праведно и човечко, кој е македонец по душа и која сака Македонија. Е сега Гостинов би го прашал како може да го брани Заев, кој толку излажа и толку тешки велепредавства направи, кој толку тешки криминали направи, значи. Да го прашам дали е праведно и честно, како тој би се ставил да е татко на петте убијани македонски деца од Смилковско езеро, или па да е татко на македонски полицајци убиени во Куманово. Со чии убијци во Куманово, Заев и овој, нали, Оливер Спасовски се слика во исто време кога тие загинати полицајци, наши херои, бранители, кои го чува думот и нове твој гостин, значи неговиот мир и дум, значи фамилија негова ја чуваја, кога, значи, тие, значи, наши бранители беа погребувани од своите дечиња, синови и керки, и од своите мајки и татковци. Какво чувство е тоа, речиме, да си мајка или син на бранител на Македонија, гледаш лидерот на партија СДС, се слика со нивни убици. А воедно членови на таа партија, толку се ладнокрвни, око не им трепнува, дека Заев, нивниот лидер, се слика со убици и помагатели на тие убици. Добро, Тале, конкретно да преминеме, ако имате неколку работи, прашања, да бидеме конкретни, да. Бидејќи во 10:30 веќе имаме закажано телефонски разговор, телефонско вклучување. Повеле. Мислам дека јас сум си за Македонија и многу се поврзани. Го знаеме тоа, да. И ставови, а тој нека почека, ќе имате телефонски разговор, не е проблем, нека биде малки подоц. Значи, јас зборувам за вистина, друга работа. Ја слушам тука на видео, жената му, на овој, како го вика, на Никола Младенов, тој од колега, нели, која кажува дека Младенов загина во собраќајка, значи, жената му, сопругата на Младенов кажува дека загина во собраќајка. Од тука, лажгото Заев има видеа каде значи, коментираше дека наводно Груевски или ВМРО го убиле Младенов. Каја е тука таа честност, одговорност, грижа на совеста кај тој Заев и негови поддржувачи, војно, значи, го прашувам и Гостинов, каја е таа твоја, значи, ваша грижа на совеста да го да профитирате од несреќата на Мартин Нешковски, од, нали, на Тамара и од, нали, несреќа, нали, на Младенов, за личен профит, да добијате мизерна функција или некој работно место и да ја предавате. Добро, ја сватевме поентата. Благодарам за јавувањето. Во моментов на линија ја имаме судиката Маргарита Цаца Николовска. Одвои малку време и за нас. Знам дека денеска беше зафатена поприлично.
Добар ден, се слушаме, Цеца Николовска. Да, се слушаме. И прашањето ми е дали беше ова упатено за мене, не. Или беше нечи коментар? Да, коментар беше ова за наш слушател. Вака сега... Добро, заради тоа што мислам, ако е до мене, јас сум спремна на тоа да одговорам. Ако сакате, не. Можете слободно да одговорите. А не го слушнав целосно. Да, свој слушател си... Меѓутоа слушнав некое профитирање, слушнав некое заработување на работно место. Дали тоа се однесувало за мене? Ако се однесувало за мене, само да го информирам гледачот дека јас бев судија на Врховен суд кога отидов во Страсбург и местото требаше да ми мирува. Кога дојдов, ни едните, ни другите, ни третите се потрудија јас да го добијам местото од каде што отидов. Така да, од ниједна политичка партија никаков профит, нити во работно место, нити во однос на нешто друго. Се што зборувам е пренесување на моето знаење. А ако на некој не му одговара тоа што го кажувам, јас со аргументи сакам да го изнеси и да дискутираме, а не да се зборува за некаков профит. Не, тој зборуваше за политичарите. Вие во моментот немате ангажман во Македонија, колку што знаеме, вие сте во Босна, така? Јас да, ја апсолутно немам, јас освен Институтот за човекови права, кој што е невладена организација и кој што ние го формиравме меѓу другото, за да ги пренесам знаењата што сум ги собрала од Европскиот суд за човекови права, зашто само на тој начин тоа можеше да се направи, се формираше и тој работи. И ја, колку што знам, на некој начин нема некој проблеми околу работата на институтот. Так. Така да, ако е тоа одговор некој на господинот, инаку мене ми е многу жал за Нешковски, за Тамара, за се што се случувало во однос на таквите проблеми, секогаш сум поддржувала владење на право и секогаш сум била на линија да се утврдува, што впрочем во многу прилики тоа и сум го кажала и предпоставувам докажала. Така, е сега, сакав да поразговараме околу состојбите со СЈО, рекет и така натаму. Опозицијата тврди дека е незаконско преземањето на предметите на јавното обвинителство, односно на СЈО од страна на редовното обвинителство. Според вас има ли некаква законска основа ово што тие го тврдат? Значи, јас многу се иритирам кога слушам само констатации без презентирање на аргументи и без презентирање на докази. Цело време слушаме дека нешто е незаконито, без да се каже во што е тоа незаконито. Значи, јас апсолутно сум за тоа да процесот против специјалната јавна обвинителка продолжи понатаму во рамките на фер постапување, почитување на стандардите и така натаму. Меѓутоа, имајќи го во предвид законот, имајќи во предвид презумпцијата на невиност, имајќи во предвид состојбата да нити е разрешена, нити има правосилна пресуда, нити има суспензија, па сето тоа е се уште во фаза на истрага, дури би рекла за одреден дел и пред истрага, и за какво незаконито незино действие станува збор, кога ние имаме многу случаи да одредени лица од затвор ги превземаат и продолжуваат да ги превземаат своите функции. Незаконитоста, ако сметаат дека некаде постои, треба да образложат и она што е најважно, таа незаконитост треба да се докаже во одредена постапка. Значи, законот за специјално јавно обвинителство допуштал да она превзема одредени действија. Така. Тоа што државата сите не превземаат действија да го стопираат на овој или оној начин незиното действување, не може да се каже дека е незаконито. Од причини што предходно ги наведов. Добро, според вас, бидејќи веќе загатнавте малку во вашиот одговор, каде сгрешија институциите во третманот со Кати Цијанови воопшто со истрагата што ја водеше Вилма Рускоска на самиот старт? Ја не можам да кажам дека постои некоја грешка.
заради тоа што нити ја знам изјавата на Катица, нити знам што во која насока се води истрагата, можам само да спекулирам и да предпоставувам. Јас зборувам дека во колку се сакало да се стопира било како дејство на специјалниот јавен обвинител, имајќи ги во предвид законот, требало да се оневозможи незино дејствување. Незино дејствување можело на овие начини. Меѓутоа, разрешувањето е една постапка која што подолго време трае, еве како што гледате веќе имаме должина на постапката и прашање е во кој временски период ќе заврши таа постапка околу разрешувањето. Немаме друго действие од страна на обвинителскиот совет во однос на дејствувањето и превземањето на действија од страна на специјалната јавна обвинителка, а имаме состојба на неосудуваност, суспензија, немаме состојба да ѝ е забрането дејствување. Тоа е она што е најважно. Тоа е формална правната страна. Јас ги разбирам одредените реакции како е возможно од притвор да се даваат да се превземаат одредени дејствија. Притворот е мерка за предпазливост, притворот не е казна, притворот не е нешто кое што забранува било какво дејствување. Едно е моралната страна, друго е формално правната страна. Јас запрашам што ќе се случи ако утре задутре не Катица, било кој излезе од притвор и се утврди дека нема дело, се утврди дека незаконито бил во притвор. Затоа притворот е мерка, не е нешто кое што може да предизвика такви дејствија да се стопира секаква активност. Ако се сакало да се стопира, постоеле други законски можности, а тоа е законот за обвинителство на кое што и во законот за специјално јавно обвинителство се повикува законодавецот и дал можност тоа што не е регулирано со тој закон да се да биде регулирано со општиот закон. Лекс специјалис е, меѓутоа во тој закон од лекс специјалис се упатува на закон кој што е поопшт. И ако сакате на крај, на сите оние стандарди и на сите принципи кои што се предвидени во Уставот и кои што на некој начин се дел од меѓународното право или дел од меѓународните стандарди. Секој закон е одредена интервенција во некое право. Ако некој смета дека законот не е во ред, има други институти со кои што може тоа да се елиминира или да се докажува. Така, денеска во собранието ќе се расправа всушност за разрешувањето на Катица Јанова практично на ден пред крајот на незиниот мандат. Изгледа дека политичките партии како да крена рација од СЈО, меѓутоа ваш став, дали е тоа дефинитивен крај на специјалното јавно обвинителство, бидејќи слушнавме оваа недела изјава и на Ленче Ристоска, дека всушност имаат мандат до 2020 година. Зборувам за останатите специјални обвинители. Да, мислам и тука имаше проблем. Одредени лица го изедначуваа мандатот на Катица Јанева со мандатот на другите обвинители од специјалното јавно обвинителство. Мандатот, должина на мандатот е одреден, вели должината на мандатот не може да биде поголема од должината на мандатот на специјалната јавна обвинителка. Прашањето од кога се смета тој мандат. Не можете вие да сметате мандат од време кога не сте ни назначени за специјален јавен обвинител. Катица Јанеска како специјален јавен обвинител, таа беше личноста која што ја даде листата на обвинители. И после незиниот избор, истата беше
листа ефектуирана и беа избрани јавни обвинители во специјалното јавно обвинителство. Друга работа е што во исто време во законот стои дека Катица Јанеска како специјален јавен обвинител, се не зборувам за личност, може да го продолжи мандатот уште еднаш. Дали таја ќе беше избрана за специјален јавен обвинител да ја продолжи функцијата или не, тоа е прашање кое што само дава можност да мандатот на овие други обвинители продолжи да тече, а во колку се избере друг специјален јавен обвинител, обвинителството согласно, тоа специјално обвинителство согласно законот се знае до кога може да функционира и постои можност на овој или оној начин да продолжи екзистирањето. Не можеме било која институција да ја врземе исклучиво за една личност. Ние сега имавме разрешување на председател на Врховен суд. Дали тоа значеше дека Врховен суд треба да престане да работи? Не. Судскиот совет во истиот момент избра, веде председател кој што ќе обавува функцијата на предходно разрешениот председател, се додека таја одлука не стане правосилна и се додека после тоа не се изврши нормален избор, да кажам, на председател на Врховен суд. Да, наместо тоа сега се предлагам... Сега... Значи, тоа се стандарди кои што не можете да ги скокнете, па вие која год политика сакале да водите. Да, лева, десна, права, крива. И уште нешто ќе кажам. Толкување на закон не е исклучиво формално толкување на поедини зборови на закон. Не. Има повеќе инструменти, институти за толкување на закон. Еден од тие е целта на донесување на закон. Значи, законот беше донесен за одредена цел. И не значи дека престане ова институција, институтот за неказнивост, обврската на една држава да гони и да казнува криминалци, треба да престане. Кое е тоа размислување предметите дека треба да се стопираат? Предметите и почнале и не почнале, мора да го видат крајот на тунелот. Мора да се утврди, ако ништо друго, покрај обврската на државата, тука е и обврска на државата, граѓаните да видат дека тој криминал се казнува. Довербата не се стекнува само со носење на закон. Довербата, меѓу другото, се стекнува и со правилно имплементирање на законите. Така, дали решение е ова ново обвинителство што се предлага? Беше предложено од Заев, а не прифатено од опозицијата, барем во таа форма. Што? Новото обвинителство, дали е решение за воопшто состојбата сега и изградбата на тој систем каде што таа неказнивост за која зборувате треба да биде видена на дело? Значи, дали тоа ќе оди преку ова обвинителство? Дали тоа ќе оди преку припојување, дали ќе оди при формирање на оделение друго, дали тоа ќе оди при друга организациона схема, за мене е само инструмент за невозможување да се работи по предметите. Организационата поставеност е една работа. Друга работа е поставеноста на ефективно работење и ефективно извршување на својата обврска. Како на обвинители, така на судии, така на адвокати, апсолутно сакам да ги потенцирам и адвокатите, така и на она што значи држава. Држава, политичките партии не се сами за себе.
политичките партии се за да обезбедат демократијата и да обезбедат функционирање на една држава со сите институти и атрибути кои што треба да ги има една држава. Така да, одговарам кратко на вашето прашање. Како и да е, дали ќе се согласат, дали нема да се согласат, мора да се најде, односно да се овозможи, не да се најде, да се овозможи решение за да се продолжи постапувањето по предметите. Бомбите се спомнати. Може ли да бидат доказ, не може ли да бидат доказ? Политичките партии не се тие кои што ќе одлучуваат што може да биде доказ, што не. Тоа е судот кој што ќе одлучува. Обвинителство ќе ги предложи. Спротивната странка ќе ги конфронтира, ќе доставува други докази. Затоа е таа контрадикторна постапка. Меѓутоа, на крај, судот е тој кој што одлучува, а судот е тој кој што има друга контрола. Има контрола на повисоки судови и ако сакате има контрола на меѓународните судови. Затоа се формирани тие меѓународни судови, за да оценат и да утврдат дали националните судови ги почитуваат стандардите кои што се општо прифатени во теоријата на правото. И сега на крај пренесувана беше во јавност една ваша изјава, ја дадовте некаде на почетокот од аферата Рекет, ќе ја парафризирам, дека еден човек, Орце Камчев, му пресуди на СЈО. Останувате ли на став дека еден човек успеа да урне цела една институција во која... Не, ја не сум рекла дека му пресуди на СЈО, ја само велам дека еден човек со сите овие предходни действувања упатува на некој заклучок во оваа насока. Значи, она што е битно е дека после тие случувања фактички почна настаните кои што водат кон минизирање, кон уништување, ако сакате и кон затварање на специјалното јавно обвинителство, за да постапува согласно законот, согласно устав и стандардите. Но прашањето беше дали еден човек тоа може да го направи. Со колегата Љубиша Станковиќ во Скопското студио во моментов разговаравме на почетокот на таа тема. Дали верувате дека еден човек... Јас не сакам да верувам дека еден човек може тоа да го направи. Меѓутоа, дека постојат такви обиди и дека тие обиди, меѓу другото, се од одредени поединци, затоа што тој сам не може нешто да направи, воколку нема на некој начин поддршка или логистичка поддршка за таа идеја. Ја само велам дека од тоа действување се почна да се презентира неможноста и се укочи работата на специјалното јавно обвинителство и се гледа до кај се дојде. Дека апсолутно предметите врзани за така наречено популарно ракет мора да се завршат, мора да се завршат. Така, Љубиша, дали имаш прашање до судиката? Не, јас согласувам со господијата Цаца, баш во овој дел каде што застанавме на исто становиште дека Орце Камчев не е тој што ја уништи СЈО, меѓутоа дека се забрза процесите со случајот Рекет, се забрза, тоа е несомнено. Но, ќе кажам една работа, страшно е што во случајов не е само Орце Камчев, туку имаме лице кое што е маргиналец во едно општество, би бил маргиналец во едно општество, да поседува собствена телевизија, да поседува сите бардови на новинарството и да решава што и како ќе се случува во државата. Сетете се на изјавата на дотичниот кој рече не би сакал да се промени политика во таа ситуација и премиерот ќе го нема и другите политички партии. Значи човекот се осилил толку многу, толку се острви што сметаше дека е најголем во државата. Така. И проценката дали ќе биде 2, 3, 5 или 8 милиони евра. Ја мислам повеќе сум на мислење дека се работи за подкуп отколку што се работи за рекет. Во ситуацијава, меѓутоа, тој точно проценил колку пари се потребни за да изврши одреден притисок. Така, судиката да чуеме. Повелете? Токму заради тоа и реков дека не може само еден човек. Вие го именувате Орце,
Јас само би сакала да најдам одговор. Зошто прифаќа одредена активност, да речам, преговори, разговори, за да на крај истиот тој го пријави сето тоа. Тоа е многу симптоматично и тоа е нешто кое што органите утре задутре треба тоа да го расчистат. Дали тој учествува, па после е незадоволен и така натаму од настаните. Во таја насока е потребата од испитување на неговата активност. Тука си со обвинители, тука се суди и ја предпоставувам дека сето тоа ќе се испитува. Не може некој да се ескулпира од вина само со презентирање дека нешто пријавил. Едно е пријавување, едно е дејствие пред пријавување, друго е дејствие по пријавување. Сите тие дејствија сам, со некој друг, заради некоја идеја, заради се е допуштено, заради евентуално размислување за намалување на казна, за зазимање на некој друг статус, освен обвинет и така натаму, тоа се легитимни превземање и очекување дека некој тоа ќе го направи. Меѓутоа, дали се тие правно оправдани, дали се тие во рамките на закон и во рамките на неовозможување на неказниво се нешто кое што судот треба да го утврдува, се разбира заедно со обвинителите кои што ја водат истрагата. Ние имаме една ситуација каде што мора да се остават органите сега да работат. Многу мешетарења меѓу другото има и од новинарите. Не зборувам за притисок, тоа е одреден притисок и на судиите и на обвинителите врз нивната работа, целосно земено, не зборувам само за независност. Меѓутоа, не можеме ние да очекуваме се што се случува во истрагата да биде презентирано во јавност. Така. И заради тоа, еве, сега имаме вакви ситуации да излегуваат докази, да излегуваат одредени информации, кои што не би смееле да излегуваат. Цаца Николовска, имате едно... Извинам. И институтот свиркачи. Институтот свиркачи е нешто кое што може би треба многу добро и на граѓаните и на оние кои што сакаат тоа да го искористат, да им се објасни. Не е институт свиркач да презентира докази или некој да заплашува. Не е институтот свиркач некого без да биде институцијата присутна која што ќе го додели тој статус на свиркач да може да манипулира со одредени незаконно прибавени докази во оваа насока. Од кај излегле, што излегле е една работа, меѓутоа исто така и употреба на такви списи е нешто кое што подлежи на одговорност. Судија, има едно прашање од слушател во моментов на Facebook, вели да одговорите. Во Законот за специјално јавно обвинителство стои дека специјалниот обвинител може да се разреши или му престане функцијата ако работел незаконско, а тоа може да има значење само со првосилна судска одлука. Ваше мислење? Епа, тоа е она ја што го зборува. Значи, не можете за некој да кажете незаконито постапувал како факт без да се даде можност институција тоа да го утврди. Јас можам за било кој нешто да кажам, меѓутоа сносам одговорност за тоа што сум го кажала. Так. Тоа е нешто кое што што е тоа незаконито. Треба да се каже во што е незаконитото работење. Треба да се каже во што е тоа несоодветно постапување. Јас и порано и сега ќе споменам, има многу елементи на морална одговорност и на формално правна одговорност. Едно е моралната одговорност, друга е формално правна одговорност. Трето е индивидуалниот пристап кон се тоа.
Така. Љубиша имаше, имаше прашање до судиката и да им ослободиме времето? Љубиша? Само сакам да кажам дека нема да се согласам дека не треба да има притисок од мене. Да, треба да постои, ај би рекол, благ притисок за да се будат предметите. Епа, токму тоа е тоа. Но изнесување на докази во јавност тоа апсолутно не поддржувам и знаеме дека не сме да се прави тоа. Значи, медиумите се еден од институтите кој што треба да обезбеди транспарентноста. Медиумите имаат право на слобода на изразување, меѓутоа има одредени рестрикции согласно членот 10 од Европската конвенција, каде што има други интереси кои што треба да се заштитат. И моето размислување и моето искажување е во таа насока. Меѓу другото е заштита на угледот на правосудството, не зборувам на судија поединец, него како целина. Понатаму имаме одреден јавен интерес, понатаму имаме државна тајна, па има многу елементи, па тамо се права на другите. Ајде да прашам во крајна линија, како ќе се оствари надоместна штета кај некој од оштетените лица во колку пропаднат сите овие предмети. Во таа насока е и дел од потребата за гонење кривично. Не е кривичната одговорност само да се утврди дека тоа е виновен. Штетата што е предизвикана со такво кривично дело треба некој да ја сноси, треба некој да ја надоместува. Се спомнаа предметите Нешковски, Тамара, луѓето се иритирани токму заради тоа што родителите болот кој што го трпат е од одредено кривично дело кое што е направено. И заради едно такво однесување постулатот за кривично процесуирање е обврзан и не е само казнувањето како казна. Казната има свои други исто така елементи кои што треба да се имаат во предвид. Така, јас ви благодарам многу за одстапеното време, речи се половина частена. Благодарам, убав ден до вас. Сосема кратко реклами и професорот Денко Малевски би требало да го имаме на линија. Стадион. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Стадион. Емисија за вашата вистина. Македонски медиа сервис. mms.mk. Стадион. Да, емисијата Стадион. Во Скопското студио го имаме мојот колега Љубиша Станковиќ. За кратко ќе го бараме професор Денко Малевски, но да му дадаме простор на слушателот кој што не почека. Добар ден, повелете. Се извинувам, значи барам реплика на двата гости. Добро. Кратко само ќе ве замолам. Да, пазете сега. Вика, Мицковски се чатарел исто како Груевски, уасетени, ама избегал. Пазете, не ја кажува вистината. Груевски рече, уапсете ме, ама Македонија немојте да ја гива. Пазете, тука Македонија беше претворена во Северна Македонија, македонците во граѓани на Северна Македонија и така натаму. Е сега, за снимките. Вели Заев не оддавал државни тајни и не може да одговара. Пазете, сега, каква лага, кажува Љубиш. Пазете, во снимките кажува... Љубиша, од другата Заев, страна на микрофонот, може да ви одговори. Ајде. Чекайте, мото, чекайте. Значи, државна тајна, снимки презентира Заев, каде МВР набавува соодветна безбедностна опрема, сите ја гледат, сите ја слушаат, и другите држави кои можат да роварат во Македонија, и тоа не било дајање на државна тајна. Браво, Љубиша, браво. И кога зборуваме за притворот, еве и судиката го спомна. Значи, може некој од притвор да дава налози, а други пак во притвор да бидат тепани како Милијана Хиевски, како Спиро Истевски,
вие што сакавте Груевски да го тепате во притвор, па тој луксус нема да ви, да ви се дозволи, бе, луѓе. Благодарам за јувањето, Љубиша, кратко чека, само го имаме професор. Јас нема да му кажам на слушателот дека лаже, ама ќе му кажам дека се што кажа е неточно и погрешно. Нити Груевски дал изјава типот дека тоа го преза Македонија, туку за партијата. Значи тој не го направил тоа заради мене, значи нема да иде тој заради мене и ради него во притвор, него заради партијата. Да не им чекат, не го иде со партици. Така да, лага е дека тоа го преза Македонија. Која Македонија? За вас весна? Јас не мислам дека ви треба да за Македонија. За која? Така, мислам глупост на тоа. Македонија. Сувот да работи, грителството да работи. Кога веќе збориме... Не, го слушнав, господине, ја внимателно ве слушав, сега послушате ме и вие. Ај. Значи вака, не знам ја дали Миле Јанакиевски бил тепан или не бил тепан, дали Груевски ке го тепале, би ги тоа фактот е дека, факт е дека тој избега од државата. Дали ќе го тепали не, тоа е друго 12. Да влегол во притвор, може и ќе го тепале, може па и нема да влезе во притвор, во крајна линија не знаеме. Но, кога веќе збориме за налози, ви кажа преска и судиката Цаца, и јас го тврдам тоа, дека се легитимни, легитимни се налозите кои што ги дава Катица Јанева од затвор. Во крајна линија, дали Орце Камче подпишуваше плата од, за своите вработени од затвор? Да. Што, не требаше да земат плата луѓето? Смешно. А да ве прашам... Значи, тоа е газда на фирмата и има право да подпишува. Уште едно прашање. Уште едно прашање. Да. Значи, сега се повикува судот да одлучува, обвинителот да одлучува, тоа сите сега... Не одлучува обвинителот, судот одлучува, господине. Обвинителот, чакайте. А, судот одлучува, не одлучува обвинителот. А, кога шведскиот суд донесе одлука дека нема тероризм... Вие го знаете шведското право, ја не го знам, се извинам. Или па грчкиот суд, значи, и грчкиот тоа тие европски судови не ви важат, не ви одговарат. Ве молам. Вие го знаете шведското право, грчкото право, ја тука ги соградам, пошто не ми е познато. Вие го знаете. Да завршиме на очекува... Е тоа право го знам. Благодарам до слушателот. Навлегуваме веќе во лични полемики. Слушателот го завршуваме во овој момент. Го вклучуваме професорот Денко Малески. Професор, добар ден. Добар ден. Ви благодариме за времето најнапред и на самиот старт од емисијата презентиравме дел од она што вие го напишавте за Inbox 7 и велите Ориентот во нас ги победи јасните демократски принципи на Западот. Таму во тој текст борувате за рамнодушен одговор на македонското општество кон случувањето, одсуство на факултетите и на крај за политичарите велите побргу ќе ја отепаат државата и народот во неа отколку да преземат вина. Дали оваа разочараност од одговорот на институциите на актуелните случувања или прецизно што пропуштија да направат институциите? Да, знаете што сите сме сведоци дека кај нас кога ќе почне да се разврзува еден проблем, тој никогаш практично не стига до своето финале. Веќе ми се чини и заборавивме каде почна оваа наша криза, а имено почна тогаш кога домашни и меѓународни фактори открија дека една партија со помош на полицијата прислушкувала 20.000 граѓани на нашата држава нелегално. И за тоа излегува снимки, кои исто така покажа за злоупотребата на моќта од страна на онија кои гласачите, нели, им ја доверуваат при секој изборен циклус. Од тогаш натаму сите работи тргна наопаку. Во секоја западна нормална демократија, онија фатени во делото ќе наведнеа глава и ќе прифатеа вина или барем ќе се согласеа на оно што ни беше наметнато, се разбира, а тоа е еден демократски инструмент на утврдување на вистината. Тоа се тие специјални обвинителства кои што исреќаваме во западните демократии, кога и луѓето сами кои што се обвинети бараат да се расчисти и да се дојде до вистината. Кај нас беше толку се евидентно, беше таа злоупотреба на моќта, беше толку евидентна, толку јасна, што единствено што на партијата и остана како можност беше да почне да обструира, да се противи на работата на обвинителството, да се обиде да ги одбрани своите луѓе од
од било каква судска казна која би следела, и на тој начин се расипа целиот процес кој што го делам во некоја друга, во некоја друго општество би течело нормално. Зошто? Зато што ние сме дел од една друга култура, ние сме дел од Ориентот. Некои вредности сепак не ги споделуваме со Западот, кои што би требало да ги споделуваме, ако сакаме да имаме демократска држава. Кај нас вистината, знаете што, не е некоја вредност. Луѓето не се спремни баш многу да се тепат за вистината. Побргу ке ви речат, е, шо е тоа вистина? Тоа не, не ни може да се утврди. А одговорноста за стореното исто така е нешто што не вирее најдобро во оваа наша култура на неказнивост. И сите тие елементи создаваат една страшна збрка кај нас, кај што сите работи се кочат, се мрсат, се запираат, се бойкотираат. Никогаш не можеме да се доближиме до тие јасни принципи на правото и правната држава, какви што ги имаме во демократиите. Токму заради нашата таа специфична, ориентална историја и политичка култура. Знаете што, кој ќе се открие таква афера од такви димензии како она од пред 4 или 5 години, веќе не се сеќавам, па целото општество треба да стане на нозе и да рече: вие што сте горе, мавнете се, тргнете се, ќе дојдат други луѓе и вие треба да одговарате за ова што сте го направили. Ништо од тоа не се направи, почнаа овие наши игри и продолжуваат сега, повторно, после колку 4-5 години, се додека работите не почнаа да се расипува и на другата страна. Како што гледаме, наместо да работиме на градење на еден систем во кој што ќе има демократска контрола, каде што опозицијата ќе ја контролира власта, ама во Македонија не може опозицијата во моментот да, односно последниве 4-5 години, да ја контролира власта, бидејќи таа има за нешто да одговара. Таа треба прво да одговара за она што се случило, па да се квалификува да биде контролор. И така да се воспостави ова што се вика демократски контролирана власт. Вака, таа заробена држава, како фудбал, си ја додала едната партија на другата и со неа прават она што знаат да го прават. Нели? Но немаме автентична демократска држава во која што моќта на сите нивоа треба да биде контролирана. Оти кажано е, искуството на западните земји го зборува тоа. Американците имаат еден устав кој поаѓа од тоа дека секој е потенцијален крадец. Значи, не го идеализираат човековото суштество, знаат дека ако нема контрола, тоа е подложен на расипување. И затоа вградиле толку институционални механизми, контролни механизми на власта, на сите нивоа. Кај нас тоа отсутствува. Кај нас треба власта и опозицијата конечно да се договорат, да се обединат околу тие принципи. Таква држава ќе правиме. А не дајте ми ја сега, гласајте вие за мене, ќе видите каква ние демократија ќе ви донесеме. Па не може демократија да има без да има контролирана власт. А власта се контролира од оние што се на власт и опозицијата која што седи во истите тие структури. Да, но се чини дека контролата отсутствува заради тоа што и двете страни имаат по некои аргументи во собствен джеп, поради што ги држат под контрола оние од другата страна, тоест опонентите. Во овој случај опозицијата после изгледа има материјали за власта и обратно, власта тоа што го поседува за опозицијата. На крај правдата ја нема, а политичарите се тие кои ќе седнат на маса и ќе се договорат. Ова ќе оди во процесуирање, ова нема да оди. За жал така е, кога ќе доведеме ситуацијата до таму, нели, нашиот политички систем, кога ќе се заплетка во своите конци до тука, тогаш така завршуваме, нели. Но
некаков нов почеток на Македонија ѝ е потребен. Тоа е многу тешко. Таа трансформација е многу тешка. Сега е белким јасно, нели, 2.5 години после доаѓањето на СДС на власт, дека ако не се посветат тие на градење на демократија и контролирана власт, работата, ситуацијата ќе ги однесе во насока во која беа однесени предходните политичари, и веќе почнува да ги носи во таа насока. Од друга страна, тоа не е така едноставно. И политичарите доаѓаат на власт, тие имаат 4 години мандат, размислуваат на избори, како да ги добијат, не се нешто посебно мотивирани стратешки да размислуваат долгорочно, затоа што тогаш краткорочно на локални или на председателски или на парламентарни избори можат да загубат. И таа битка за моќ постојано се врти во овие лоши околности, каде што не се почитува демократските принципи и правната држава. И сега да се вратиме на актуелните состојби во државата, известно е дека СЈО повеќе нема да го имаме како институција, се предлага нова институција, меѓутоа, што со правдата? Повторно останува како прашање. Дали воопшто ќе стигнеме да чуеме некаков финиш на овие предмети? Мораме, оти ова ќе биде еден страотен морален пад на македонското општество, ако после сето она што со собствени уши го слушнавме, дека се случувало во форма на злоупотреба на доверена моќ од граѓаните од страна на политичарите, ако тоа не добие завршница, тоа ќе биде еден голем удар врз демократијата во Македонија, од кој велам тешко ќе се опоравиме. Се разбира, тоа се индиции, нели, од кои што треба да следи судски процес со докази, што не е воопшто едноставно да се изведе, но тоа мора да се направи, бидејќи тоа што го слушнавме со своји уши не се заборава. Се создаде една одвратност кај луѓето кон политиката, се создаде еден гнев голем, и тоа не се добри работи за создавање на едно мирно демократско општество, каде што најдобрата власт, како што е кажано одамна, е она за која што најмалку се слуша, а граѓаните највеќе ги чувствуваат, ако чувствуваат користа од нивното работење. Кај нас некако е обратно се чува. Е, сега на крајот од текстот подсетувате за вашето асистентско време за системите на младите африкански држави, каде што велите едноставно не можеа да функционираат без амнести на насилство и корупција. Дали е тоа што не очекува во перспектива, дека единствено можеме да функционираме ако председателот подпиша амнести, ако политичките партии се договорат да се стави под тепих одредено насилство или да се амнестираат насилниците? Знаете што, да е изборот наш, или да сме ние некоја островска земја во Пацификот, ние најверојатно би биле диктатура. Меѓутоа, за среќа на многу луѓе во нашата држава, ние живееме во Европа, зафатени сме со тие европски процеси на обединување, нашите врати се широко отворени за продор на идеите на слободата, идеите на демократијата, идеите на правната држава, идеите на човековото достоинство. Тој силен притисок кој доаѓа од Запад и кој е незадржлив. И велам, тоа е таа насока во која што политиката македонска, па да речам, е принудена да оди, но бидејќи се опира, нели, како што го видовме со случајот со специјалното јавно обвинителство, која е групата која што беше обвинета,
леко одговараше во тоа да се уништи специјалното јавно обвинителство и предметите да ги снема, ако може да се заборави. Аргументот не знам кој им е, дека може би сите, ете, сите крадат, зашто ние да платиме цена за тоа, но тоа не се доволно добри аргументи. Ние мораме да би се ставиме на тој европски колосек кој што одбара од нас да изградиме правна држава. Македонија е дел од еден континент кој што негува едни посебни, специфични вредности кои зрачат во светот. Ние не можеме да бидеме некое скапано јаболко во вреќата на добри јаболка европски. Така што и самиот систем на држави во Европа врши притисок и реагира секогаш кога неговите принципи се загрозени. Не е тоа како само случај со Македонија. Засеќавате во Австрија своевремено кога доби една неонацистичка партија, веднаш срипа Европската Унија, почнаа подготовки како да се изолира тој вирус. Да, исто со Унгарија, иста ситуација со трендот. Па и со Унгарија, иако се многу поблаги кон Унгарија, бидејќи па имаат веројатно уште некакво. Да, и професора, во вас мисла, како ќе се однесуваат земјите што придонесува кон создавање на систем во кој ќе постои СЈО, сега ќе го нема, а кој што според зборовите на дел од нашите слушатели денеска рекоа дека го нема, ја нема меѓународната заедница која толку гласно беше за формирање на СЈО? Па знаете што, кога меѓународната заедница интервенира, ние викаме зашто ни се мешаат во внатрешните работи. Кога не интервенира, ние велиме зошто не интервенира, каде се сега. Постои една проста вистина. Тие можат да интервенираат, како што го направија тоа, со предлогот да се воспостави специјално јавно обвинителство во Македонија, бидејќи тоа е инструмент кој што постои во нивните системи, особено пак кај нас, кај што се беше фатено во таа мрежа на државата, нели, заловена, заробена држава. И до тука оди нивната моќ, така да кажам. Следното што би морале да го направат е да седнат во авиони, да наполнат со судии, со адвокати, со обвинители, да ги донесат тука. Ама работите така не ода, се разбира. Ниједна држава тоа така не го прави. Значи, она што тие го направи е толку. Тоа е толку. Но она што се соочија, што го видува во нашето општество, не зборува добро за нас. Прво, општеството во целина многу лошо реагираше на она што се откри како корупција и злоупотреба на моќ. Немаше ни една дебата во судовите во Македонија, да речеме, да се прашаат, па добро, точно ли е дека тој, таја и таја и така натаму се така врзани со политиката. Универзитетот, другите сфери од обштеството, се беше тоа пасивно и една многу слаба реакција имаше и со сила се туркаше практично целата работа да тргне во насока на правната држава. Така, тоа, велам, за нас не зборува, странците до тука можат да помогнат и тоа им се зема за зло, нели? Зошто се мешаат, зошто не остават да бидеме такви какви што сме. Е, сега има тука една новина која исто треба да ја знае. Не можеме да останеме такви какви што сме, значи, да бидеме дел од Европа денеска. Некогаш во минатото пред 100-200 години вие сте можеле како држава да одберете дали сакате да бидете диктатура или сакате да бидете демократија. Никој посебно не се грижел што се случува во другата држава. Денеска тоа не е можно. Денеска ние мораме да бидеме демократија. И од тука произлегуваат нашите тешкоти, бидејќи ние не сме спремни ментално
бидејќи ние немаме искуства со правна држава, со независно судство, со демократија, ние немаме такви искуства и ги стекнуваме сега на овој тежок начин. Нели? От и ова што се случува во истиот текст што го спомнувате со СЈО, и самото тоа искуство не соочува со нас самите да се видиме какви сме, да видиме какви политичари избира, да видиме како функционира нашето судство. Значи, после СЈО ништо веќе нема да биде исто во Македонија. Не може никој да рече, па ние не знаевме за ова или за она. Сега сите знаеме и работата е како да се собере политичка волја, обична и човечка волја кај сите сегменти на општеството, да се застане во одбрана на правната држава, на владење на правото, за да направиме едно пристојно место за живење од оваа наша држава. Добро, ви благодарам многу, професор, за вашето време. Интересни акценти, можат и слушателите малку повеќе да прочитат, убаво четиво е да се види, давате една прецизна диагноза каде сме ние како систем, како општество и воопшто логата на политичарите во овој момент, многу песимизам внатрено, се чини дека тоа е со што и живееме, особено последните неколку месеци. Благодарам уште еднаш, ово беше професорот Денко Малески. Реклами, па се враќаме. Стадион. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Стадион. Контакт телефон 032-397-707 397-727. Да, многу интересни реакции од слушателите на чети за ова се што зборуваме. Некои работи очигледно не се убави да се слушнат, каде што правиме една глобална слика за тоа што е со нашето општество. Емисијата Стадион, емисија за вашата вистина, така велиме. Во студиото во Скопје мојот колега Љубиша Станковиќ, долгогодишен проследувач на состојбите во правосудството во Македонија. Вклучуваме слушател, па се враќаме малку да искоментираме од она што го направивме изминатите неколку минути. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав од Битола. Поздрав. Како велиш, не е пријатно се слушате? Баш се пријатни, бе. Не, велам слушателите, според реакциите, не им е многу пријатно да се слушна ова. Значи, не зборев за мене, зборувам за слушателите. Овие лагите на Цаца и на Денко Малески? Вкупно зборувам, затоа што го зборувавме во емисијата. Така. Мора да се на голема мака, мора змија црна да ги има касната, штом вакви тешкаши, ти да ги извеш на Сион да зборат 20 минути Цаца Николовска, еден врвен правен стручњак, да, наместо да готви денес во саботата, се расправа со нас на стадион. Ета иста Цаца Николовска, кај беше овие сите работи да ги кажува, кога Хан директно ни велеше на телевизија дека треба да се решат работите на класичен Балкан. Се сеќаваш, Весна, така? Добро, и вам не ви се допаѓа тоа што го слушнав ти од Малески, од Цаца Николовска? Затоа што лага, се е лагато. Која е вистината според вас, ајде да ја чуеме? Вистината е се она што го кажа ти е обратно. Вистината е таа што од 2016 ти ги водеш емисите. Кај што ти кажувавме дека се промашени луѓе што треба да ја донесат правдата во Македонија. Се сеќаваш. Значи, можеш да донеси секакви неспециални, ултраспециални закони и претвори сетото во... Добро, ајде ќе се свртат работите. Сега може би опозицијата во моментов ќе донесе луѓе да донесат правда. Што ако го доживееме, уште поголемото разочарување? Неа меше. Ако го промашиш фактор човек, тој што треба сите тие работи да ги координира и да ги насочи, промашено ти се. Па излегува дека ние немаме ни еден човек за ни една работа, ако зборуваме. Дори јас и вие тука во моментов не сме соодветни за да правиме дебата. Цела македонска јавност се чуреше коси корнеа, врвни правници кај се најде Катица Јанева.
да ја води таа работа. Врвни правници се чудеа, Гордан Калајджиев излезе од реформаторскиот совет во кој што требаше да се избират нови судии. Зошто? Затоа што не одговараше и не можеше да го спроведи она што Заев говораше од него. Така беше. Значи се пропушти шансата, вашата животна желба да му судите на вамаровците за криминалот. Која тоа, чија ваша желба, кога вака напаѓате и вака се обидувате да дисквалификувате луѓе, значи, ќе ве молам, бидете коректни во вашето однос. Коректно се извинувам, пошто го свати ова многу лично. Па не, лично ми се обраќате, морам и јас лично да ви вратам. Стално така се обраќам. Значи, се пропушти таа шанса. Значи, вас ви беше битно, нив им беше битно, само да дојдат до парите на вамаровците. Побитно им беше тоа. Ето, не да ги постават на Бројчанику, него за нив. Иначе, како е можно да пукне аферата со рекет, а вие, Боки 13-ка, да не го имате уште сослушано? Нема сослушување, трет месец се човеко во притвор. Два месеци го барате Верушевски да го прашате од кај се снимките што пристигнуват од Италија. Така беше? Така беше. Значи, се ги промашвате сите тие работи и сега ви легнува мојавето со Мицковски. Е, шо рече Мицковски, дека има снимки? Па и Боки Јовановски ви вели дека имам снимки, ако ме гибните или ако биди нешто, дека тие се кај мајка ми, ама не сте сигурни колку мајки има тој и на колку места ги има скриено сите работи. Ама сега Мицковски имал нешто што незаконски го има. Ама вие не знаете што, нити тој кажа што. Како исто како Бранко Црвенковски на говорница ко мавкаше со CD-то. Никој не знаеше CD-то, ама на сите му беше страф од CD-то. Така беше? Така беше. Е сега, зошто било то така? Нас како граѓани не интересира што има Мицковски. Важно ви го гледаме справо во очите дека нешто сакате да направите, а ова сето да се забуши. Наместо да ги играат овие игри со Катица, Заев требаше трупни, нама се речи, ама од мај месец, не е вчера, денес, и одиме да речи со ново обвинителство, со нови луѓе, затоа што е веќе искомпрометирано. Затоа што сите овие предмети, сега што ќе ги однесите во јавното обвинителство, може да речат дека ми пари како корупција и затоа не ме осудија. Затоа што морат овие сите работи да подлежат на ревизија. Или сега се јавуваат како нас увели, ова него му обличало на подкуп. Па зошто не направих снимки за подкуп? Зошто дозволивте да ви направат снимки за рекет? Многу едноставно. Ова сега вие како некаков врховен водач од висина ги искоментиравте сите луѓе што се јавија во радиото. Ако си имате свој став, кажете си го. Значи, зошто не прифаќате ако Насов мислел вака или ако професорот размислувал така? Што на сите нив му е криво дека им пропадна она кај што може... Па имаат право, верувале во нешто, ако верувале... Па добро, оставите ги луѓето да си имаат свој став. Зошто не живееме во диктатура? Исто како вие што можете да се окажете својот став, дека во моментов е таа ситуација, што сега со... Што им забележувате на другите луѓе? Му им забележувам дека упорно му кажуваме дека не е овај начин, затоа што имаше предмети кај што нормални суди не може ни... А кој беше начинот според вас? Што можеше да се направи во тоа време? Сите добро знае дека тие снимки не важат насуд. Меѓутоа за вас сите важија. Вие сакате сега Мицковски да го судите или сите други за подкуп, а она првата снимка на Заев за подкуп со Груевски, велите дека не важи сетото. Е како сега еднаш се јавуваат на емисии и се радуваат дека ќе го затворат? Слушател на Фейсбук ве подсетува дека и Груевски ја подржа Катица во изборот. И јас ја поддржав сопругата и се колне во сопругата, ама испадна дека е неверна сопругата моја. Значи на старто сите мислеве дека така треба да види. И не заборавајте дека зад Катици, зад сите тие снимки стоеше Калето. Сега вие не сте сигурни од кај се снимките во Мицковски. Од кај знаете дека му за Калето не му влијават и снимки за тебе? Како? За нив така за вас? Да се знае дека ни тие не се чуваат. Да, и тоа е добра теза, дека може би во моментов опозицијата располага со нешто што го добило од друга служба. Нормално, како велевте? Како да се сруши една власт?
Та да. Не, од луѓе што си ја сакаат државата. Е, па истите тие луѓе, ма ги дали на Мицковски, има рекала, чувај ги. А Мицковски добро ви вели, ама вие нечите да, да кажете, дека во случај, ако го забошатите рекет, јас имам снимки што пак ќе го активират сето ова. Значи, може ви слабоно да го лапсите Мицковски. Меѓутоа, со снимките не можете да се борите и со она што со сустрамите пред народот, при македонскиот народ, па и светски, па и светските лидери, кај што велевте дека ќе правдата во Македонија. Значи, добро. Донавте... Благодарам за зајавувањето. Љубиша, неколку интересни наводи даде нашиот слушател, но би сакала малку наназад да се вратиме околу професорот Денко Малески и тој песимизам дека воопшто во држава може нешто да се промени во смисла на тоа. Па ту, па еве, слушателот е глатантен пример на тоа за што зборуваше професорот. Значи, неговата правна мисла, неговата мисла воопшто, мислата на судиката Цаца, која беше судија на Врховен суд, која беше судија во судот во Страсбург, не е валидна. Значи, нема тежина. Има мислење на некој слушател, ваш, наш, кој вели тоа што вели и на крај вика така беше, поставо прашање и вика да, така беше. Тој самиот си давал прашање, самиот си потврдува дека е така. Не, не беше така. Апсолутно не беше така. Значи, не го интересира овој народ парите на ВМРовците, како што вели он. Овде овој народ го интересира право и правда. Значи, паролата на Шарената револуција беше нема правда, нема мир. И се уште нема правда, и се уште нема мир. И така треба да остане. Се до моментот дека ова држава не завладее правото и правдата. Мене лично, ако више зборува за парите на ВМРовците, искрено ме интересира до крај. Како може 600 луѓе да уплатат во една минута, да уплатат по 60.000 денари за финансирање партијата? Од каде им на тие луѓе толку пари? Да, но во право е слушателот, значи, дека не видовме ефект од работата на СЈО во смисла на тоа, тоа да видиме. Друго 12. Е така, за да можеме сега поинаку да разговараме. Во овој случај, значи, прашувам од каде милиони евра, 12 милиони евра за Белата палата? И ред други објекти кои што се беа купени. Возила и така натаму и така натаму. Е ресурси од државата кои се пренеле во приватна партија. Па се извинувам, ама мене искрено ме интересира. Независно која партија. А видам дека се краде од државата, многу ќе ме интересира. И легитимно е да ме интересира. Меѓутоа, претходно имавме слушател кој рече дека партијата ќе се распаднала. Верувате, ја немам намера да водам политиката на ВМРО-ДПМНЕ. Дали ќе се распадне или не, дали што планира Мицковски, тоа е негова работа, си има своји органи, тела, таму таа партија, нека се тера. Но само сакам да потенцирам дека поседувањето на документи од предистраги и истраги не е свиркач. Така. Него е лице потенцијално осомничено за тешки кривични дела. Меѓутоа, слушател наш... И само за господино Тале, кој нафрли едно чудо ефтини пароли, Заев бил лажгото, значи, повторно со квалификации, некој поседува апсолутната вистина, другите лажат. Зошто па тој да не лаже, а Заев да збура вистина, но ајде, налет. Прво се фатија за нашиот починат колега Никола Младенов, кој се патија, кажеме, дека почина под многу чудни околности. Но, да говориме се за Смилковско езеро, да зборуваме за Тамара, да зборуваме за Мартин Нешковски, да зборуваме за Куманово, па човекот очигледно заборава дека сите тие случаи се во времето на владење на Никола Груевски. Така. Ја не знам што треба поеднатам. Заев лажал. Околу свиркачите... Јас не знам кој не ја дозволи на Тамара лекување во странство. Јас не се сеќам дека... Дали тоа, кој како си както е, Филипче? Не бил Филипче. Некој да, но слушателите велат зошто да не зборуваме и за аферите кои што излегуваат сега, во ова време на власта. Кој ќе ги процесуира? Кој ќе работи? Дали пак ќе формираме некакво СЈО за да можеме да се пресметуваме со криминалот на секоја влада? Значи, самата поставеност на јавното обвинителство е таква да јавниот обвинител го има тоа право да си организира работата како што тој цени дека е најдобро. А зошто не организира? Па организира, кој вели дека не организира? Тоа е ставот на луѓето кои што... Еве, и последниот слушател. Ама видете... Зошто мораше да се формира СЈО, например? Затоа што 11 години Марко Зврлевски не работеше ништо. Апсолутно ништо. Или да, како би рекол еден поранешен министр, нашите и да се виновни, не се виновни. Е, тоа е таа политика за која и да пријавиш криминал и корупција, едноставно нема да ти пројде. Напротив, можеш само да завршиш во затвор. Так.
Инаку се навраќам сега на она што го збореше професорот Малески, па ме подсети за постоење на тие специјални обвинителства и само ќе се ќе ве подсетам и сите вас на случајот со овалната соба и скандалот што го имаше председателот на СД Бил Клинтон со Моника Левински. Да. Значи американците кои го имаат својот правен систем доведено во совршенство. Се појавува нивниот председател тврди дека не постои ништо. Независниот обвинител, чинам дека беше обвинител Ремзи Кларк, не ме држате за збор, не мора да е вистина, повара лично председател да му дојде на нога и да му раскаже што всушност се случило во овалната соба. Со тоа Ремзи Кларк не сакаше му покаже дека е поголем председател од председателот, не му покажува дека ја штити државата, а не го штити председателот. Кога кај нас ке свата дека не е битен председателот на државата, не е битен премиерот на државата, министерот, тука е битна државата, и дека обвинителот е тој што ја чува државата, е ке ни биде на сите полесна. Так. Значи, обвинителот е тој што е чувар на државата од криминал и корупција и од сите други девијантни однесувања кон неа. И затоа беше воодушевувањето од СЈО, од антикорупцијска и така натаму, дека постои институција која во името на граѓаните. Да. И предмалку. Да, очекувањата беа големи. Се согласувам. Меѓутоа, да не заборавиме. Јас пак ја речам, значи, и лјадници луѓе ги прекинуваат својата работа, слушнат што има ново на пресконференциите. Па извинете, ама на тие пресконференции слушнаме многу нови работи за кои не сме знае дека постојат. Не знаевме дека Груевски планирал со динамит да руши нечи објект. Не знаевме дека му треба нешто на МД да се вози. И такви некои глупости. Меѓутоа, мал милион работи. Так. И тоа знаме работите. Да, да, до крајна линија, јас ќе прашам една работа, се вака риторички. Што бидна со странските служби? Тој рече дека се странски служби, опрашање. Што бидна со жолтите комбиња? Што бидна со базните станици? Кои се луѓето што шетале по скупи и прислушувале? Кои се тие странски служби? Во крај, уште едно опрашање. Тој рече дека оние изјави што ги пушта Шетонски Заев, дека дел се вистините, дел се полувистините, дел се не вистините. Не кажа ни кој се вистините, ни кој се полувистините, ни кој се... Уште ге чекаме. 5 години. Прво тврдеш дека не се, па се докажа дека се одубака. Замислете кој е парадокс. Значи, имаме ситуација да тврдиме дека нас не прислушувале странски служби. Ајде, ке прифатиме тоа како така. Меѓутоа, ние апсиме двајца вработени во УБК, од кој едниот и завршува во затвор, бидејќи се согласува на затворска казна, спогодба, само да полага. Да. Така. И во неговата пресуда пишува дека е вработен во УБК и дека таму се прислушувала. Е па се, шо е Белино? Тоа шо напишал судот? Или некој што ќе си каже вака, поише на кафански муабет. Еве, да, тоа било вака, било така. Па значи ти де факто и де јуре признаваш дека државата прислушувала. Значи тезата за странски служби, за сечено, лепено, монтирано, веќе не стои. Меѓутоа, она што рече предмалку професорот, дека не ги расчистиме работите, до крај, ние не можеме да очекуваме прогрес. Так. Не можеме да направиме исчекор. Ајде да го чуеме слушателот на линија што не почека малку. Добар ден, ова е емисијата Стадион. Повелете? Добар ден, добро водителка. Добар ден. Абе, шо да кажам, бе, седо дека повикувате граѓани со градски така манири, професори, доктори, Македонија и нацијата македонска човка, за тоа што во сите тие гости што ви доваѓаат, сите се со такви манири и сите се со, како што рече цаца, по таа нивната теорија, абе, сазам ја на негови довик, на Белко јаш. Исто и овој, исто и Маневски, исто и Груевски, исто и Ѓорѓиевски, исто и сега Заевски, Маевски, Мујовски. Абе, кој да пофалиме? Кој да пофалиме? Кој? Не ли се срамат овие што ги бранат веќе целите идеите на едната или на другата владетелска партија? Еве, јавно кажувам дека сум помагал на ВМРО 30 години, а 50 години сум за целите на ВМРО. Сега се кајам што гори пиштоли праја в цареви. Се кајам сега. Ја 90-те купив телефон на ВМРО 1700 марки, за да мојата партија од мојот комитет може по светот да зборува. Сега се кајам тоа што беше
дете тогаш, сега е цар, капиталистија сега. И СДС не го сменија, и беше во редовите на ВМРО. И уште е може би таму, ама на кој ВМРО? На нема Македонско, економско ВМРО, а не Македонско ВМРО. И овие што ми доаѓаат професори, доктори, новинари, не ли гледаат дека се гледа од секаде кој колку е чесен? Кој колку реално зборува? Па не реално, со презентирањето на лажна вистина ја уништи Македонија. Сите овие што доаѓаат и зборуваат, мислам дека нивното модерно, културно, лажно така презентирање, кажување дека ќе се верува. Па нема веќе човек што не разбира. Имало некојаш, како му кажеш така како овци ќе појдат на по него и гото. Сега веќе секој гледа што се случува. Лажењето е присутно во секоја владеечка, владетелска партија. И што правиме? Што правиме сега во оваа ситуација? Ако политичарите не ги бива? Мора подхитно, Македонецот, ако не се сплоти, ако не се вразуми, ако не гледа дека крајот му иде на Македонецот, да се сплотиме под капата на Сончето, да поверуваме на никоја друга партија, само на Сончето Македонско. Но политичарите се тие што ја водат државата. Значи, сакали ли не, ние на избори избираме луѓе кои учествуваат во избори преку политичка партија и по некој независен кандидат. Што а овие сега до сега што правиа, веќе аман од тоа правење. Аман. Да увеземе аман. Нови, како рече професорот Малески, да донесеме еден цел автобус со обвинители и суди, па можеме и политичари. Ние, како ние да се надеваме на странски правници, странски водачи, странски владетели, да се надеваме ние. Македонецот бил пред илјадници години прочуен во светот, сега ние да немаме еден способен да биде роден како Гоци или како Александар или како Тицо или како не знам тамо Ченто, да нема здрава рака, да нема Елен. Па тоа е Бог да чува и да брани. Традицијата македонска е уништена. По Скопје не ли гледаат дека 50% од мајите им се издогирани и се товирани со такви... Благодарам за јувањето, ајде да одиме со следниот слушател, немаме уште многу време. Добар ден. Повелете во програма сте? Дали може да го чуеме слушателот? Ајде се доискажам. Ајде. Само кратко ќе ве молам. Вака се, значи, момент. Гостинов, значи, кажа дека, значи, ова е, значи, по-жесток е за СОВЕС до сега, вистина, не сум видел овој мислива, ваш гостин, значи, вистина, му си нувам капа. Тоа е новинар, Калајджијев, нели, беше, нели, ударна игла на шарена револуција, кажа скоро, нели, дека СЕО беше формирано само да го руши македонско ВМРО-ДПМН од власт, кој бранеше македонско, кој градеше фабрики, зголемуваше 100% пензии и плати, значи, тоа беше целта на СЕО. Криминални, значи, деца на суди и директори комунистички кои затворија 290% наши македонски фабрики, значи, Катица е черка на судија, Ленче Ристовски е черка на судија, Гаврил Бубевски од СЕО е син на судијка и директор комунист Титов СДСовец кој ограби цел комбинат во Берово и изврка на улица 300 работници ги остави без парче леп милите деца. Е тие се во СЕО, та значи удбашка, антимакедонска криминална структура од сојуз на комунисти, сега важни СДСовци, се нели генерацијски во судство и на секаде пипците на ишу ќе кажа... Нито еден не е добар од СЕО? Молам? Нито еден не е добар од СЕО? Во СЕО? Дај Боже да има некој, но нека ми каже некој кој е од честна фамилија, оти во Македонија, за жал, од тие пипци... Па мислам дека не ги бираме по фамилија и луѓето туку според компетенции. Секој чест, гарантирам. И верувам дека во наша Македонија има честни, достоинствени луѓе кои не можат да се пробијат. Добро, добро ја сфативме тезата, благодарам до вас. Ајде, следниот слушател и се враќаме на гостинот. Реклами, да. Ајде. Стадион. Македонски медиа сервис. mms.mk. Стадион. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Стадион. Емисија за вашата вистина.
Подршка за гостинот, за реалниот приказ во државата, иако не знам кое, вели наш слушател Денис, тоа е Љубиша Станковиќ, мој колега кој што долго години проследува правосудство. Тони од на Facebook пишува: спас за Македонија, наредните избори народот да избира од која држава сака принудна управа или протекторат. Сега има една мала расправа околу тоа што е свиркач и кој е свиркач. Ако не се свиркачите, како ќе разбере граѓанинот за криминалот? Ова е сега мафијашка држава, без полиција, судство, без проведување на законот, туку законот на тиранија. Само не се виновни политичарите, туку народот, значи им одговара, му одговара ваков живот. Одговара слушател на слушателката кој што ова го пишува, вели: каков свиркач е тој што изнесува предмети од предистражна постапка? Тоа е шпионажа и злоупотреба на службената должност. Само вработени во судот имаат пристап до тие документи. И уште едно, кога се одбегнува да се посочи одговорниот, се посочува народот како виновник. И имаме прашања, Љубиша, од Снежана, вели: ако некој е фатен за учество во убиство, дали тој има право да кажува кој ќе му суди, како да му се суди? Ова повеќе е како реторичко, меѓутоа може би сакал да го искоментираш. Не, прво би кажал дека оној првиот слушател не би го коментирал, бидејќи тој коментираше за ГМР, а не коментираше за СЈО и состојбите. За вториот гледач му се заблагодарувам на комплиментите што ми ги упати. Секој е честен човекот, бидејќи гледам дека е многу активен кај вас и дека 3-4 пати колку ви се јави денеска. Два пати. Тоа, јас да сум, да кажам уште една работа, јас да сум сега Гаврил Бубевски или Ленче или Ристевска или некој кој без спомнатите, верувате, ќе му поднесам тужба за клевета, ако ќе го ропнат на суд со казна, е, тоаш ќе свати дека он тој не може да кажува кој е криминална фамилија, кој е украл, не знам, и оставил без работа десетици луѓе и така натаму и така натаму. Значи, ќе го докажуваш тоа на суд, па ќе видиме дали ќе изнесуваш такви невистини на работа. Јако го знам, тие семејства не биле на суд, нити некој ги обвинил, нити ги осомничил. Што значи дека се работе честни семејства. А етикетирањето типо, тие се криминалци, удбаш и не знам што, е, за тоа се поднаса тужба, па докажувајте вие понатаму. Што се? Инако, за ова риторичко прашање што го поставивте, не знам што е поентата на прашањето. Не може да бира секако сомничен кој ќе му биде судија. Нити судија на предходна постапка, нити судија, судечки судија. Односто во советот кој ќе му придат судији. Значи, се знае. Јасно. Судот се одредува, има систем АКМИС, почнавме да го користиме конечно, после многу години. Знаете дека еден судија, тој е председател на суд со години, го злоупотребуваше системот и дека тој судија, бивши председател на Скопскиот кривичен суд, токму ради историјните злоупотреби, ќе му биде судено во судот во Велес. Така. Ајде, слушателот, да го чуеме на линија, немам уште многу време. Ало? Добар ден, повелете. Добар ден, колешка, добар ден, колега. Добар Петра ден. Христовски, добар Пепи, ден. МРТВ во пензија. Повелете, Пепи. Мајстор на светло. Така, поздрав до Станковиќ. Дали му е татко што работеше у МРТВ Станковиќ, мој колега? Не знам, ке ни одговиш. Не ми е татко, татко ми беше лекар. А, добро, грешка. Е, сега вака. Поздрав до Данијел Шилев, новиот работник. Што го примивте вие? Да, ја, на видео е Данијел во моментов. Така, поздрав. Е, вака, краток, јас се секогаш сум ја звезда. Ја се надевам у јавното обвинителство. Сите случаи ќе ги преземи од специјалното и ќе бидат решени. За сите. За сите, викам. Дали сум у право Станковиќ? Апсолутно. Така. За сите, поред, фидо, има доказ, има документ. Знаете што, значи цело време тезата е обратно поставена. Зошто се бара да се растури јавно обвинителство кое треба да расчисти со криминал? Една политичка партија упорно инсистира. Да, знам. Што е работава? Имат проблеми? Да. Ако имат проблеми, тоа знаете кај се решава. Така. Во крајна линија, затоа и постои обвинителство да гони криминал и корупција. Така. Фала многу, краток знаев. Некога да. Поздрав од Пепи. Поздрав, Пепи, убав ден. Љубиш, ајде малку да се задржиме на кратко на овие работи што остануваат да лебдат во јавноста. Значи, сега, практично, денеска Катица Јанава сигурно ќе биде разрешена. Тоа е повеќе од сигурно, бидејќи сите четири големи партии така кажа дека така се изјаснија. Е, сега, ќе се формира некое ново обвинителство ако успеат политичките партии да се договорат. Меѓутоа, дали е тоа начинот? Значи, повторно ние
политиката ќе одлучува дали обвинителството ќе решава одредени предмети или нема да решава одредени предмети. Токму така, Весна, меѓутоа да бидеме искрени, и постоењето на специјалното јавно обвинителство е врз база на формирана база на политички договор. И тоа потекна од Пржинскиот договор, и таму беа 4 партии, и таму беа Европската унија и Соединетите Американски држави кои го поддржаа тој проект. Всушност го смислија тој проект со цели, со намера да се расчити со криминалот и корупцијата во оваа држава, која што траеше со години. Па верувам дека и уште трае. Но, постоењето на ново јавно обвинителство е повеќе од известно и верувам дека оно што им се случуваше до пред 2-3 години на редовните јавни обвинители повеќе нема да им се случува. Мислам дека... Не, знаете што, во суштина... Денеска известно е дека Катицијанов ќе биде разрешен од функцијата шеф на специјалното. Уште поизвестно е дека таа утре нема да поднесе 6-месечен извештај за своето работење. Но, оно што е известно е и дека ќе постои јавно обвинителство, а како ќе биде тоа формирано, кои ќе го сочинуваат и што ќе работат, за сега останува. Да, меѓутоа, знаете, треба да се каже на работа заради волја на вистината. Од именувањето на министерката за правда, Рената Десковска, па до денес, јас мислам дека 3 или 4 пати беше донесен нов изработка на предлог закон за специјално јавно обвинителство. Со сите модификации, со сите приговори, со сите амандмани кои што беа поднесени од опозиционата ВМРО-ДПМНЕ, значи не пройде ниту еден од тие предложени закони. Работните групи, да простите, се окозија од работа. Меѓутоа, кога некој не сака да постои СЈО, евидентно дека не сака. Значи, повторно имаме политичка волја, а не одлука, волја да нешто не постои. ВМРО-ДПМНЕ постигна својата цел, го уништи СЈО, меѓутоа сега имаме едно искуство повеќе и тоа новото јавно обвинителство што ќе се формира, знаеме на што ќе може да, што може да очекува во смисло на удари и напади од страна. Да, но треба да се занимава и со криминалите на актуелната власт. Апсолутно. Например, треба да ги испитува овие ситуации. Јавниот обвинител Љубо Милиовенски најави дека предметите на СЈО и натаму ќе ги работат неговите колеги од специјалното јавно обвинителство додека нешто не се промени. Меѓутоа сега за сега тие повторно ги си работат на своите предмети. Ајде да го речеме, можеби има некој одлагање на предметите за ден 2, 3, 5, меѓутоа тие ќе продолжат тоа со. Тоа е преоптимистички судење. Ако гледаме на тоа, тешко дека за ден 2, 3 би можело на вистина да се среди се. Добро, тоа е повеќе, најде, фигуративно, бидејќи до сега се одложуваш, еве, само со случајот Талир. Еве вчера имаше 10-то одлагање по радиообвинети. Да, ајде да го чуваме последниот слушател за денеска. Добар ден. Ајде, добар ден. Повелете. Поздрав, Скуваро. Поздрав. Не ја слушав целата емисија, но еден час задниот што ја слушав и дојдам до своја мислење што треба да кажам. Така, јас нудам решение, нема што да кажам, се се знае. Зборуваме многу години. Сите ние се знае кога се јави, кој што вергла. Значи, Итали, Битлочанецот и овој тук, кај беше што купил телефон на ВМРО и така. Еве, јас решение нудам. Повелете, ајде. Предлагам јавниот обвинител, значи на Македонија, да се бира на избори, народот да го бира. Не да го поставуваат политичките лидери. Тие може да предложат. Но може да и независно да се јави за јавен обвинител на држава, кој нема да биде под политичка капа, кој после сите други јавни обвинители, после се сите заменици другите, значи државниот, да биде избран од народот. Да не може да го разреши парламентот до новите избори. Значи, и да се бира, например, за 7 години. Так. За да ги фати, да ги фати двете влади. Да, да ги фати двете, трите влади, колку. Значи, да не зависи да некој политичар дали нема ќе му тропне или ќе му се јави по телефон што да прави. А што ако ги изневери очекувањата, што во таква ситуација? Ке чекаме 7 години? Гледате, за мене, да кажам, кати са, значи, некаде 10% ги изневери ови очекувања од нас. Господине, аз зборам за вашиот предлог. 7 години, велите. Што ако обвинителот уште првата година ги злопотреби своите позиции? И што правиме во таа ситуација? Чекаме уште 6 години? Не верувам дека
Слушайте сега, значи народот не е, знаете кога народот е во прав и кога греши. Значи, е да на избори, да избере народ, некој човек, јавен обвинител, кој ќе треба да се бори против власт, против криминал. Правите, значи, вие како сега, како гост, како некој експерт, ви правите тука, значи, може секој да биде. Точно е дека може. Значи, може. Меѓутоа, некој да се јави. Нема да избереме од 30 години некој. Кој ќе биде 60 години. Сакате да кажете, народот ќе знае кој да одбере. Така? Да. А зошто народот секогаш греши на избори, кога бира власт? Не греши народот на избори. Народот не греши на избори, него се сруши една нада на народот предолго. Е во транзиција народот. Значи, партиите бидна биро за запослугање. Значи, ако лепиш плакати на избори, ќе добиеш работа, ќе добиеш... Да, меѓутоа, Катица е поблиску до 60 години, него до 30 години, па така. Си спостави дека е осомничена за злоупотреби. Таа е осуđена. Значи, имајте превенција на невиност, дека може да се докаже дека... Тоа е вредно, не е тоа спорно. Зборувате за надеж. Ние имавме надеж во СЛЈ. Да, имавме... Катица е жена 50 и кусур. Значи, јас имам надеж во јавни обвинители кои... Значи, ќе се најде систем. Значи, ќе се најде систем за контрола. Значи, секое барање што ќе го треба да го пушти јавниот обвинител. Например, ќе треба председател да го подпише. Значи, има начин. Значи, како од други парламентарни, кај има дводомни парламенти, така, сенати... Така, да се најде систем каде што ќе има повеќе слојно одлучување, да кажам. Ви зборувам, јас сум во политика. Значи, јас сум еден од, некам кажам, во групите од основање на ВМРО да помане. И ги слушам сега овие зушни патриоти, што им направија на нашата мала држава, која ја секнавме со маки после години. Значи, партијата која имавме надеж дека ќе направиме своје, да не ни кумува некој. Така. Ја сруши ја токму патриотите. Добро, благодарам за јавувањето. Немаме многу време, 3 минути е до пладне. Благодарам. Љубиша, би сакала малку да се задржиме на крај околу очекувањата, околу она што би можело да се случува сега понатаму. Истрагата е под притисок дефинитивно, малку и поради тоа што опозицијата вели дека има записници, излегуваат тие записници. Еве и Цаца Николовска вели дека има притисок и од нас новинарите. Факт е дека меѓународната заедница очекува нешто да види. Октомври е периодот кога очекуваме Европска унија да се изјасни во однос на датумот за преговори, многу работи зависат од рекет. Што правиме сега? Боки 13 уште е во притвор, ниту еднаш сослушан. Некако се чини како истрагата да е во ситуација да треба да под будното око на јавноста да очекуваме некакви резултати секојдневно, а ние не ги добиваме како одговор. Европска унија нема да биде таа кој ќе пресече во оваа ситуација. Ние очекуваме од нејзе само да добиеме датум за почетокот на преговори. Мислам дека ќе бидат толерантни за малку, за краток период, но суштината не е Боки 13-ка. Знаете, Боки 13-ка не мора да даде исказ, не мора да, ни на главен претрес да даде исказ. Негово право е тоа. И тоа не е пресудно во целата таа постапка. Суштината е дека предметот мора се реши. Инволвиран е висок функционер, значи обвинител во приказката, и ќе мора да се разреши целата таа ситуација. Искрено верувам дека таа група ќе се шири, ќе биде поголема, ќе има многу други инволвирани, но ајде да не преодицирам, да не испадне дека јас вршам притисок на некој начин. Да не замери судиката Цаца. Иако мислам дека треба да постои благ притисок, тук мора и тоа за да се фати, да се држи ритам, да се има едно темпо на работа. Иако морам да бидам искрен и да признам дека господијата Вилма Рускоска навистина добро си ја работи работата, изнесува во јавност на што смее да го каже и ништо повеќе, ништо помалку од тоа. Жената е голем професионалец, долги години, цела работна кариера е во јавното обвинителство, така да си ја знае добро работата и јас верувам дека таа ќе истера до крај. За сега и јас имам информации одредени кои се однесуваат на овој случај, но токму и тоа што е во оваа фаза на постапката, нема да ги откриам. Имам конкретни сознанија за многу лица, за многу ситуации, но
ќе чекам поднесување на обвинение, па дури потоа кој ќе стане правосилно обвинението, дури тогаш ќе можам да пишам дополнително. Е, сега, бидејќи рече сега... дека има многу луѓе, ние знаеме за неколку, што подразбира тоа луѓе од политиката, луѓе од јавниот живот, познати, помалку познати, дај ни нешто попрецизно. Не, не се луѓе од политиката. Иако знаеме сите за приказките Фрики и Мики, знаеме дека наш колега рече, па на крајот, се јас извинувам на човекот, не бил тој, не ни мислев на него, па му се извинуваше јавно. Не, не. И тоа е добле, тоа е доблесно, но во суштина мислам дека нема луѓе од политиката, а дека ќе има луѓе од бизнисот и од фелата правна, мислам дека ќе има. Така, слушнавме денеска, многу се нагласуваа адвокати, тоа судиката Цаца го кажуваше, барем ми се чини како да има некакви сознанија околу улогата на адвокатите. Адвокатите, како, иако е легитимно, че легитимно е да си ги чуваат и да си ги бранат своите странки, меѓутоа го начека моментот со растурањето на СЈО и мислат дека сега е време да удрат однака најжестоко и да дотерат работа дока што ќе дотерат. Ако е суштината до парите, вред. Меѓутоа, начинот на кој тоа го прават, мене лично не ми се допаѓа. И сетете се само на изјавата на обвинителката Фатиме Фетајот вчера завчера, која рече, немојте да се смеете, затоа што може би ќе продолжам да постапам во други, во истите предмети. Така, така да, да почекаме, да почекаме. Како што не би сакал да коментирам изјавата на професорот Каладжиев? Било за ова, било за, за ВМРовци. Абе, негово право е тоа што ги коментира. Тој е така, цени и така си кажа. Мене, дали ми се допаѓа изјавата или не, тоа е друга 12. Меѓутоа, тој смета дека е така. Окей. Okay. Дека СЈО постоело за тоа. А што е се постава прашање? А што ако тој беше начело на СЈО? Не, се е хипотетичко прашање. Да, како што беше, беше еден што од кандидатите, да. ВМРО, глупост. Тоа значи дека ако можеме да заклучиме дека има и луѓе од судството, тоест суди веројатно, да, што се вмешани во... Бидејќи без, без нив не може да постои тој ланец. Значи, ако има обвинител, ако има бизнисмени, ако има посредник, мора да има и суди. Ја ги кажаме на работа. Гледам неколку дена, неколку дена. Со деновина назад се врти името на судиката, која што е води пред истрагата судија на предходна постапка, Весна Димишкова, ќе кажам си ми презиме. Ја не знам, мислам, каде е таа приказка? Бил повикан нејзиниот брат од сопругата на Орце Камчев, па направиле муабет. Да, мислам, не е спорно дека човекот се видел. Васко Димишков е адвокат целиот свој живот, 20 и кусур години адвокат. Го повикала колешка, Ана Камчев, му рекла дали сакаш да учествуваш во постапката. Човекот најнормално ја одговорил дека не може да учествува, бидејќи неговата сестра води истрагата. Ние имаме одма теорија на заговор дека се договарале милиони, па требала сестра му да, да земе од тие милиони, не знам колку, стотици илјади евра, па да иде во пензија. Смешни работи. Да, но така не беше представено тоа во јавността, нели? Обидете се да потупите Весна Димишкова, па дојте да ми кажете. Мислам, ке ве притвори, верувајте о истиот момент. Так. Нема да ве мисли. Во крајна линија, таа е таа што ги притвори истите тие осомничени луѓе за случајот Империја. Очекуваш ли, очекуваш ли дека ќе конечно ќе се случи тоа прочистување во нашето правосудство? Дали може би рекети сите овие политички случувања да, ќе придонесат за тоа? Да, ама ќе оди бавно. И што правиме сега? Практично ние во нашите генерации, може би го право беше... Па ќе кажам, Весна, извини ги те прекинам. Потребна ни е политичка волја од сите оние, како велиште, четири партии. Ма не од четири партии, потребно е од сите партии да има консензуален договор да речат дајте бе луѓе да истераме работа, да направиме конечно правна држава. А не ВМРовците ги гонеле, оние ги гонеле, овие не ги гонеле. Не е тоа. Ако седнеш ти ја истераш работа и направиш правна држава, воопшто не е битно дали е ВМРовец или е СДСМовец или е либерал или не знам демократ. Воопшто не е битно. Так. Битно е дека ќе имаш правна држава, ќе имаш правна сигурност пред се, дека дојдеш пред суд и ако си невин, ќе докажеш својата невиност. Нема да чекаш да кој да јави телефонски да рече да, ова е виновен, пресуди го. Тоа да заврши. Едноставно таа практика да, да не постои повеќе. Тоа ми беше, дали ќе доживееме тоа да го видиме. Работава. Да, повели. Велам, дали ќе доживееме во овие генерации тоа да го видиме, ова што го зборуваш ти? Па, тоа е идеал, изгледа како идеал, кој што не можеме да го достигнеме. Мислам дека ќе мораме. Mm-hmm. Самиот факт дека
се отвара поглавје 29 која за владење на право со Европска унија. Со него се почнува и со него се завршуваат преговори за Европска унија. Што значи најдолго и најнапорно, да. Така е, така е. И сакале ние да прифатиме, не, значи ако сме одлучиле да влеземе во Европска унија, значи ќе мораме да прифатиме некои правила на игра, колку год да не ни се допаѓаат, а треба да ни се допаѓаат. Љубиша Никош, крај на муабетот, особено оваа тема правосудство на исцрпна до крај, ми се чини дека секоја емисија ја посветуваме на тоа, па тоа, ама тоа е актуелно и а поготово и со тебе навистина имам што многу да се разговара бидејќи колку години се во позадина, 20 и некоја на во работа 25-6 отприлика. Е, така, 25-6 години има што многу да се слуша. Се надевам ќе имаме само една реченица. Да. Да крајат. Значи, да, може би звучи досадно, можда е банално што види се повторувате ви мисли, меѓутоа и ова нека биде дел, нека биде исчекор кон нешто што се вика, ајде да направиме реформа во тој правосуден систем. Дајте да го смениме начинот на мислење. Значи, да си направиме прва промена во собствената глава, па дури по тоа да направиме во целото општество. Доколку не го направиме тоа, ништо не преме. Така. Благодарам, Љубиша Станковиќ, го имавме во Скопското студио уште еднаш за времето што го издвои за оваа емисија. Се надам ќе ти имаме во некоја друга прилика. Секој благодарен имам што бев поканет во вашето радио и во вашето многу слушана емисија. Благодарам уште еднаш. Јас сум Весна Коловска, заедно со Владо Младеновски, подршка од Скопје, Данијел Шиндев, видео подршка, и Зоран Ристевски во овој дел од 10 до 12 часот го организиравме она што вообичаено го велиме време за вашата вистина, емисијата Стадион за овој 14. септември 2019 година. Уредник на програма Весна Крстева. Стадион.